Klotci, šlakanici i grizenja dobile zdravstveni rabotnici na dežurstvo vo Delčevskiot zdravstven dом. Овој пат личната нетрпеливост која една пациентка ја имала кон дежурната докторка во итната медицинска служба прераснала во физичка пресметка, при која најдебелиот крај го извлекол болничарот, кој сакал да ја заштити докторката од бесот на пациентката. Прво почна вербално да не нападја, користејќи недолишни непримерни зборови, а потоа значи таа почна да удира шлаканици, почна да гризе по нас, практично додека он ме оттргаше од нејзо, она гризеше по него. Докторката се жали дека подолго време трпи лични навреди и закани од пациентката и очекува дека конечно институциите ќе ја заштитат. Тригодишна тортура преку пораки на телефон, преку брукање и вреѓање на личности, на достоинството преку социјалните мрежи, преку вербално нападање на моите најблиски, мојата фамилија, а значи таа особа реши физички да се пресмета со мене. На овој инцидент, освен здравствените работници, сведоци били и пациенти, а на повикот од лекарите реагирала и полицијата. Но овој настан повторно го отвара прашањето за безбедноста на работното место на здравствените работници. Само во итната медицинска служба во Делчево се евидентирани 4 напади на дежурни лекари. Оно што уште паалармантно што се случува тоа на работно место, дали мојот бел мантел е знак на слабост, што значи дека укажува на друг проблем од потреба на постоење на агенција на обезбедување или постоење на служба која што би не заштитила на здравствените работници. Ке напоменам дека здравствените установи не се место каде што се решаваат личните проблеми и кај што се пласираат лични ставови. Здравствените установи се места каде што се пружа здравствена заштита и пациентите добиваат здравствена услуга. За овој инцидент веќе се подготвуваат тужби за нервозната пациентка од страна на нападнатите здравствени работници. Случајот е пријавен во лекарската комора. Од полицијата го потврдуваат инцидентот и потенцираат дека работат на негово целосно расветлување, пошто ќе следуваат и соодветни пријави.